This is the end of the tour of Sibric, of the stay of Sibric in Kumanovo after 6 years. It has been a great time for Sibric and Sibric personnel spending their 6 years of their life here in Kumanovo, in the community of Kumanovo, and in North Macedonia as a whole, as a country. Сибрик е тука во последните 6 години и се состои од шест различни држави, значи има претставници од шест држави: Романија, Турција, Грција, Северна Македонија и уште една, и Бугарија. Така, тие се во тој состав 27 години, имале можност порано да укажат соработка и помош и на други места, а сега тука се многу благодарни од соработката што имаат од општината која што им е понудена. Оваа донација не е единствената донација што ја направиле во Куманово, значи имаат помагано исто така и за изградба на некои, на катче во рамките на паркот, значи во склоп на паркот има катче кое што е од Сибрик донација. И исто така помагаат кога можат за деца со посебни потреби, исто така за постари лица, помагаат и имаат помагано и во градинки и така натаму. Значи, задоволни се премногу од она што имале можност тука да го видат и исто така, како што реков, од целата соработка со локалната самоуправа и ќе имаат можност да понесат дел од сето тоа како спомени кога ќе се вратат назад. Општина Куманово е задоволна од соработката во изминативе 6 години од Сибрик одделот што беше сместен тука во општина Куманово. Општина Куманово е позната по своето гостопримство, па така како што кажа и претставникот на Сибрик, задоволни се од гостопримството кое што им е пружено, а ние пак сме задоволни од заемната соработка. Имаат во овие изминати 6 години многу донации направено за општеството, за Куманово посебно, и ова денеска е знакот на благодарност пред нивното заминување. Се надевам, како што и кажа самиот претставник на Сибрик, дека со нив ќе понесат убави спомени од Куманово, и им посакувам понатамошни успеси во нивните професионални кариери во животот.